Dan deca, ja sam nastavnik Sonja Daceva, predavam angleski jazik v osnovnoto učilište Boris Trajkovski Monospitovo. Danes ki učime modeli na kulturno nesuvanje. Potrebni mi se molivče, gumička i tetradka so cel da gi zapišete nekoj od zborovite. Manners ili modeli na kulturno nesuvanje can be defined as proper ways of doing things or rules of behaving. Ajde, sega da vidime koji se tije ljubezni načini ili pravilni načini na odnesuvanje spomnete vo definicijata pogore. Waiting your turn. Čekaj go tvojot red. Not interrupting. Ne prekinuvaj, v smisla ne prekinuvaj dodeka nekoj drug zboruva. Saying thank you. Zablagodari se. Clean up your mess. Izčisti go svojot nered. Don't push. Ne se turkaj. Eve, da videme nekoliko fleškarti na koji ima načine na kulturno odnesuvanje koji nije gi primenuvame sekoj dnevno. Ili barem se nadavam deka povekjeto od vas gi primenuvat. Eve, ovde imame good morning. Dobro utro. Good afternoon. Dobar den. Excuse me. Se izvinuvam. Please. Molam. Thank you. Blagodaram. You are welcome. Ima na što. Znači, deca, dokoliko vi je velite dobro utro, dobar den, dobra večer, se izvinuvam, blagodaram. Znači, nije sme gi primenuvale овие модели на културно несување. Може би не сме знаеле дека за тоа станува збор, но тоа е дел од моделите на културно несување. Секој од нас што би требало да го применува. Ајде да видиме сега пример со овие начини на однесување. Еве краток диалог. Excuse me. Can I have your pen, please? Here you are. Thank you. You are welcome. Извинете, може ли да ми го позајмите пенкалото, ве молам? Повели. Благодарам. Нема на што. Едно мораме да напоменеме. Немојте постојано да го повторувате зборчето please, бидејќи тогаш тоа веќе не е љубезност. Погледнете ја следнава слика. Еве, ова представува слика на мајка која отишла во маркет со своето дете, но детето најверојатно сака да му се купи некоја чоколада или некоја играчка и постојано вели: "Те молам, те молам, те молам, купи ми ја играчката, купи ми го чоколадото." Значи, ова многу неубаво изгледа. Значи, кога молиме нешто да ни дадат, да ни купат и слично. Значи, ова е една многу неубава слика. Ова дете сепак, мислам дека не се однесува културно. Во ред. Ајде, сега да играме една мала игра на детективи и да откриеме кои се однесувањата кои представуваат љубезност. Значи, прво ќе се постави се представат реченици, ние ќе треба да погодуваме дали да или не, yes or no, потоа ќе ги провериме. Ова е нашиот детектив, Шерлок Холмс. Денес ние ќе бидеме негови помошници. Во ред, еве го првото. Covering your mouth when you cough. What do you think? Okay. Sneezing on people. Okay. Say please. Saying mean things. Saying yuck at dinner time. Вред, дали ги завршивме? Ајде да ги провериме. Okay, this is our Sherlock. Covering your mouth when you cough.
Ne pokriva me ustata, dodeka, kašla me. Yes, da. To je kulturno nesuvanje. Sneezing on people? Definitely no. Да киваме во лицето на друг, тоа не е културно. Say please, речи молам. Yes, но да не претеруваме. Saying mean things. Кажуваме лоши, злобни работи. Не. Saying yuck at dinner time. Ова е нешто како бјак за време на вечерата. Не, тоа не е културно несување. Деца, се надевам дека оваа лекција ќе не подсети. Секогаш да кажуваме молам и благодарам. Има една наша стара поговорка која вели: убавиот збор златни врати отвара. Држете се на правилото и бидете љубезни секогаш и со секого. Ви благодарам.